Не памет од кочанските производители кога оризот неожнеан им останал на нивите до Митровден. Оваа година им се случи и тоа, а причините се дождовите, но и разочарувањето од ниската откупна цена. Па до сега 20% ожнеено, 80% сигурно што е назад за жетва. Зошто? Па поради прво цената не е складна веќе, како прво и прво. Второ, временските услови не дозволуваат, како што гледате, повремено и дождове паѓат и тоа е. Која пуште во време радеме ние бе. Се готово, Се готово, јубрешеци беа готови. а сега за прв пат ништо. Се те вика каква е работа. Причината за ова е елементарното собирање и вадење кое е на штета на производителите. Па тие дополнителни трошоци за жетва немаат намера да прават. Абе треба 25 да биде што е била пред 30 години. Сега колку е? А сега е 15 динара, колку? Се исплати ли тоа? Не се исплаќа ни најмалку ништо. Арпата моментално се откупува околу 16 денари. Значи тоа е нешто многу минимално. А колку вас ве кошта целата оваа работа? Негде околу 35 динара тука нешто. Значи разликата е голема. Голема, да. И не се исплати. Дали се Да. исплати сето тоа? Не се исплати. Ни најмалку. Колку би требало да биде, барем да биде пата. Негде околу 30 динара да биде просек арпата, па за да може да се поклопуваат трошкове, така се каже. Време оризарите да се предомислат и жетвата сепак да ја приберат имаат уште малку денови. Бидејќи при предолга обилна влага, арпата ртее на коренот, а доколку се собере, нема време да се исуши, што практично значи дека таа е неупотреблива. Вовед во оваа криза беа апелите за повисока откупна цена, подосна организираните протести и на крај неуспешните разговори со откупувачите и владата. Сега практично, она што оризарите го зборуваа и се остварува. Голем дел од овогодишната реколта останува на нивите.